Е, па младите, нели ги знаеш, они се за таму повише. На море. Не сум бил на Охрид, нигде не сум бил. Турски туристи ја наполнија Македонија. Само во јуни во земјава пристигнале над 24.000 гости од Турција. Веднаш по нив се туристите од Србија со над 8500 гости, Германија со над 4300 и Бугарија со над 3200 туристи. Се поставува прашањето, каде се домашните туристи и зошто нивниот број е сѐ помал? Домашните гости во јуни сочинувале само 22,8% од вкупниот број туристи во земјава. Анкетираните граѓани на терен велат дека високите цени се една од главните причини поради кои сѐ поретко одбираат одмор во Охрид. Според нив, кога цената е речиси идентична со одморот во Грција или Албанија, повеќе велат се исплаќа да се избере море наместо езеро. Е, па, они си знаат, сигурно не е скапо шо мода. Во Албанија. Па поевтино е. Охрид поскапо. Грција, Албанија, кој дека најде поевтино. Исто е. Па сигурно од убаво никој не бега. Од убаво никој не бега. Тражат си. Според податоците на Државниот завод за статистика, од вкупниот број туристи, само 22,8% се домашни, а над 77% странски туристи. Во јуни оваа година од вкупниот број туристи, 22,8% се домашни, а 77,2% се странски туристи. Бројот на ноќевањата во јуни оваа година изнесува 221.608, од кои 29,2% се од домашни туристи, а над 70% од странски туристи. Земји од кои дошле најмногу странски туристи во јуни оваа година се од Турција, дури 24.570, од Србија 8522, од Германија 4396 и од Бугарија 3207 туристи, велат од Државниот завод за статистика. Сепак, граѓаните велат дека со пониски цени можеби повторно би го избрале Охрид за летен одмор. Дали домашните туристи ќе се вратат на старата практика да изберат одмор во Македонија, на пример Охрид, според нив ќе зависи најмногу од цените што ќе ги понудат туристичките работници.